Почитувани членови на владата, почитувани пратеници, почитувани представници на институциите, на деловната заедница, на граѓанскиот сектор, почитувани професори, почитувани членови на Македонската академија на науките, почитувани екселенции, пријатели од меѓународната заедница, почитувани представници на медиумите и пред се почитувани граѓани. Ви посакувам искрено и срдечно добре дојде на дводневната годишна конференција Година на европски можности. Денес имам лична, но верувам и сите ние заедничка возбуда, одговорност и обврска. Да направиме кратко подсетување каде бевме скоро, но најважно од се да говориме, дебатираме и да се договориме колку брзо ќе одиме таму каде што нашите граѓани сакаат да се движиме. Таму каде е најдобро за граѓаните и државата, таму каде е семејството на модерни и одржливи држави. Бидејќи ако погледнеме наназад, изминативе скоро 3 години, но и пред тоа, јас сум сигурен дека ниту најголемите песимисти не можеа да замислат со какви предизвици ќе се соочи Северна Македонија и нашите граѓани, наметнати од глобалните здравствени, безбедносни и економски случувања. Тоа беа тешки периоди и за најразвиените држави. Тоа беа многу тешки периоди и за многу поголеми, посилни и побогати од нас. Но ние знаевме дека и пред, и тогаш, и сега, силата на една држава, на граѓаните, лежи во вербата, во убеденоста, во заедништвото, во солидарноста, во идејата да се биде дел од целината, да се биде дел од прогресот и државите базирани на вредности и принципи. И во такви тешки времења не отстапивме од спроведување на нашите политики засновани на европските принципи и вредности и не се откажавме од исполнување на нашите стратешки цели. Со цврста убеденост, со секојдневна работа и посветеност на нашите вредности и политики, неповратно ја зацврстивме и обезбедивме европската перспектива на Северна Македонија, поставувајќи на најдобар начин единство на сите најважни работи на една држава и еден граѓанин, почит кон минатото, подобра сегашност и известна и просперитетна иднина. Сметам дека тоа е најдобриот начин да им обезбедиме сигурност на младите и на сите граѓани во нашата држава. Изминатава година, како и предходните 6, сите препознаа политика на соработка, партнерство и желба за решение во политиките на владата на Република Северна Македонија. Препознаа стабилност, доверба, кредибилитет, искреност и посветеност. Северна Македонија меѓународно ја позициониравме, овозможивме нашата земја да биде почитувана и повлијателна од кога било во својата независна историја. Земјата ја донесовме пред вратите на Европската Унија. Ги започнавме преговорите и успешно го завршивме скринингот. Бидејќи за сите нас, друга алтернатива не постои. Само така Северна Македонија може да биде меѓународно посилна, само така ќе се подигне квалитетот на животот на граѓаните. Единствено како земја членка на Европската Унија, ќе имаме уште поконкурентна, иновативна и отворена економија. Економија на човечки капитал, економија на можности и економија на раст и развој. Затоа повторувам, бидејќи искрено верувам дека македонските граѓани се за Европската Унија, а ние во овие години покажавме и докажавме дека постапуваме и ја почитуваме волјата на нашите граѓани. Граѓаните знаат дека со членството во Унијата влегуваме во европско семејство и конкретно европскиот механизам, кој никогаш нема да ни дозволи сами да поминеме ни с каква било економска или финансиска криза. За нашите граѓани, животот во Европската Унија не значи карта во еден правец, не значи и селеничка виза, туку тоа е гаранција за подобар стандард, за повисоки платени работни места, за европски, модерни, современи и западни вредности, но тука дома, во нашата држава. Затоа владата која ја предводам, изминативе години ја обезбеди политичката стабилност, ја зачува социјалната кохезија, обезбеди економска стабилност и раст и во време на најголема криза. За мене и за целата влада е многу важно што Северна Македонија покажа отпорност на сите кризи. Покажа знаење, покажа енергија, покажа капацитет и резултат.
и покрај сите предизвици обстоивме на нашите ветувања и спроведување на нашите политики за подобар живот, за подобар стандард на граѓаните и раст и развој на компаниите. Го исполнивме ветувањето за зголемување на платите. Ветивме 500 евра просечна плата, а ја зголемивме уште повеќе и денес просечната плата во нашата земја е над 630 евра. Тоа е покачување за речиси 300 евра во однос на 200 во однос на 2016 година. И платата ќе расте, бидејќи системски го решивме ова прашање. Двојно ја зголемивме и минималната плата. Таа во 2022 година беше 18.000 денари, а со следното согласување ќе биде 22.500 денари. А се сеќаваме во 2016 година, кога беше само 8.000 денари. Застанавме на страна на работниците и конечно системски го решивме тој проблем еднаш за секогаш. Работевме на системски решенија да обезбедиме достоинствен живот и за пензионерите. Просечната пензија денес изнесува 20.100 денари, што е за 6.400 денари повеќе во однос на 2016 година. Минималната пензија денес изнесува 13.200 денари и таа е за 50% повисока во однос на она што беше во 2016 година. Пензионерите денес добиваат во просек 6.000 денари повеќе. Минатата 2023 година беше година на рекордно исплаќање на финансиска подршка на компаниите. Дури 40 милиони евра беа исплатени кон 513 компании, кои што во 2022 година реализирале вкупни инвестиции од над 150 милиони евра. Во овие 6 години, владата со 100 милиони евра подржа 919 домашни компании за нивните инвестициски циклуси со реализирани половина милиарда евра инвестиции. До 2017 година, поддршката од државата кон домашните компании изнесуваше 0 денари. Сето ова резултираше со намалување на невработеност. Денес за прв пат имаме невработеност под 13%, а едната година за прв пат имаме невработеност која ќе биде едноцифрена. А се сеќаваме, 2016 година беше 25% невработеност во државата. Членството во НАТО, отпочнувањето на преговорите и нашите европски политики беа гарант да обезбедиме странски директни инвестиции и тоа најголеми во историјата на државата. Ако во 2016 година странските директни инвестиции беа 338 милиони евра, сега се двојно повеќе, 754 милиони евра. Сите инвеститори во Северна Македонија препознаа дека ова добро место за вложување, дека овде има трудолюбиви и лојални и вредни работници. Новиот концепт на ТИРС пак даде одлични резултати. Бројот на вработени во ТИРС достигна 18.000 работници, а просечната бруто плата во компаниите надмина 60.000 денари, што е двојно повисоко од 2016 година. Дополнително, стапката на невработеност, како што кажав, е пониска и таа е преполовена во однос на 2016 година. На прагот сме да обезбедиме едноцифрена стапка на невработеност, нешто што не можеше да се замисли пред само неколку години. Од друга страна пак, за само една година имаме зголемена вработеност во државата од 10.000 нови работници. Со антикризните мерки успеавме да го заштитиме стандардот на граѓаните и ликвидноста на компаниите и со тоа да ги заштитиме работните места. Прво со 760 милиони евра и сега последно со 662 милиони евра помогнавме на учениците, студентите, на младите, на пензионерите, на ранливите категории на граѓани, на самохраните родители, на домаќинствата со ниски приходи, на земјоделците, на компаниите. На 2 милиарди евра, само во изминатите 3 години, се насочија кон граѓаните и компаниите. Никогаш досега немало толку голема финансиска поддршка од државата, толку пари да се вратат назад кај граѓаните и кај стопанството. Во 2023 година, обезбедивме историски најголем буџет за земјоделците. Новата ИПАР 3 програма е зголемена за 62%. Сега во ИПАР 3 имаме програма која што први ја започнавме од сите земји кориснички и имаме 97 милиони евра неповратни европски средства наменети за модернизација и развој на македонското земјоделство. Сето ова е доказ дека кога носите исправни одлуки, тоа ќе донесе сигурна придобивка за сите граѓани
во секоја смисла. Се справивме успешно и со енергетската криза, и истата ја претворивме во можност. Прво, со ставањето во функција на сите енергетски капацитети кои ги имаме во државата. Го зголемивме домашното производство на електрична енергија и е само обезбеди 100% струја за домаќинствата и за малите потрошувачи. Виталните дејности во државата беа обезбедени. И да напоменам, во таа криза успеавме да го зголемиме вкупното производство на струја за 45%. Никој не веруваше во тоа. Скептиците велеа дека ќе останеме без струја, но покажавме дека можеме тоа да го направиме. Ги активиравме сите енергетски капацитети. Активиравме капацитети кои 15 години не беа ставани во употреба. И активиравме хидропотенцијалите и ги олесниме процедурите за поставување на обновливи извори на енергија. За нешто што беа потребни 6 месеци за вадење на дозвола, сега е потребно само еден ден известување. Со тоа енергетската трансформација на земјата започна во мојот мандат и зашто сум исклучително задоволен како истата се развива и како ќе продолжи да се развива. До 2016 година, во нашата држава, за целиот мандат на предходните сите влади, во државата имаше инсталирано 16 мегавати обновливи извори на енергија, од соларни централи и гасни централи. Од јануари 2022 година до денес, имаме издадено над 600 лиценции за централи за обновливи извори на енергија, со што денес имаме инсталиран капацитет од 600 мегавати обновливи извори на енергија. Тоа е повеќе од вкупниот капацитет на цел РЕК Битола, колку што произведува електрична енергија. Со тие 600 мегавати обновливи извори на енергија, денес се снабдуваат со чиста електрична енергија 166.000 домаќинства во државата. Исто така, на тој начин ја вративме и дневната ефтина тарифа на електрична енергија од 13 до 15 часот, со што домаќинствата заштедуваат и до 1000 денари месечно. Продолживме и со мерките за субвенционирање на цената на електрична енергија за над 600.000 домаќинства и за над 70.000 мали и средни предпријатија кои што вработуваат најголем дел од вработените во државата. Граѓаните воедно секој месец на своите сметки за електрична енергија гледаат дека имаат рекордна субвенција од државата до 90%. Како влада направивме и стратешки исчекор во однос на капиталните инвестиции во патната инфраструктура. Коридорите 8 и 10D се убедливо најголемата капитална инвестиција во историјата на нашата земја. Ќе придонесат за побрз развој на економијата, за модернизација на патната инфраструктура и подобро поврзување со нашите соседи и со меѓународните коридори. Изминативе 5 години вложивме преку 1 милиарда евра за изградба и рехабилитација на патишта. Северна Македонија наместо обиколница станува вистинска раскрсница на Балканот. За сите наши политики голема е поддршката која добивавме и од Европската Унија. Од независноста до денес, финансиската поддршка на Европската Унија се проценува на над 3,3 милиарди евра. Воедно во време на кризи, нашите партнери беа тука со нас. За облажувањето на последиците од COVID-пандемијата, Северна Македонија од Европската Унија доби 160 милиони евра. Добивме и грант од 80 милиони евра за справување со енергетската криза. Дополнително, Европската комисија предложи и одобри 100 милиони евра макро финансиска помош за Северна Македонија. Понатаму имаме на располагање инвестицијскиот фонд за Западен Балкан, во кој има проектирано 9 милиарди евра за инвестиции до 2027 година, кои треба да повлечат дополнителни 20 милиарди евра за поволни заеми од меѓународните финансиски институции. Планот за раст, за кој вчера имавме лидерски состанок на високо ниво, во присуство на високи представници на Европската Унија и САД, како и на меѓународните финансиски институции, е досега најсериозната политичка потврда од Унијата дека тие имаат конкретен план за ефикасна европска интеграција на Западен Балкан. Со неговата реализација, која зависи и од Европската Унија, но пред се од нас, земјите од Западен Балкан, бруто домашниот производ по глава жител треба да се удвои, односно од просечните 6.000 евра по глава на жител во регионот, на просечни 12.000 евра по глава на жител во следните 10 години. Планот ги отвори вратите за локалните бизниси и работници кон регионот и кон Европа, а воедно ќе го направи регионот попривлечен и за европските и за светските инвеститори. Заедничкиот регионален пазар, кој е еден од столбовите на планот за раст, ќе делува како одслужна даска кон европскиот единствен пазар. Тука зборуваме за регионална економија со нешто над 100 милиарди евра бруто домашен производ и 17 милиони жители.
која што претендира да се приклучи на пазар од половина милиарда жители со бруто домашен производ од над 15 трилиони евра. Со воспоставувањето и зајакнувањето на регионалниот пазар, воедно се очекува нашите економии да пораснат за околу 10%. Како влада направивме големи стратешки чекори за Република Северна Македонија. И се до тоа се случи со многу труд, работа и посветеност. Нашата држава напредува и ќе продолжи понатаму со одржлив развој, но ќе биде поуспешна и посигурна како членка на Европската Унија. Членството во Европската Унија не е и не може да биде предизборно ветување кое никогаш нема да се реализира. Ние си зададовме задача тоа да го реализираме до 2030 година. Со интеграција во Европската Унија, платите и пензиите ќе се зголемат меѓу 70 и 90%, а воедно од нашите странски партнери и инвеститори ќе добиеме дополнителна доверба што ќе рефлектира со драстично поголем број на инвестиции во државата. Ако Европската Унија сега има удел од околу 65% од вкупниот број на странски инвестиции, може да предпоставиме колку таа поддршка ќе биде поголема за земјите членки на Европската Унија. Годинава која започна е година на одлуки. Одлука за европски напредок или за изолација. Трето, нема. Ние веќе направивме големи инвестиции во еднината на нашата земја и сега воопшто не ни е потребна партиска и политичка поделеност, надмудрувања и лажни ветувања. За нашата држава е многу важно што благодарение на исправните и посветени политики ја вративме демократијата, го вративме диалогот и ја вративме дебатата. Во државата веќе подолг период не се шепоти како порано, туку гласно се говори. Во државата веќе нема недопирливи како порано, туку секој е на судот на јавноста и граѓаните. Во државата се дебатира за се. Нема забранети теми, нема забранети емисии, нема последици за поинакво мислење. Заробената држава е минато, бидејќи граѓаните и ние како нивни представници ја ослободивме. И за кратко време успеавме да го надоместиме времето на изгубените можности и да доведеме година на европски можности. Сега сме повторно пред одлука. Поточно, сега сме пред одлуки. Нужни, вистински, за некои лесни, за некои потешки, но за сите нас одлуки кои носат одговорност. Бидејќи и ова година е година на многу значајни внатрешни домашни одлуки. Дали, со кого и на кој начин, колку брзо и квалитетно ќе продолжиме по патот на прогресот за кој говорев предмалку. Токму оваа 2024 година е клучна година за забрзување на реформите и за брзана интеграција на заедничкиот европски пазар пред целосното членство во Европската Унија. Немаме право да стоиме во место, уште помалку да се враќаме назад. Немаме право да дозволиме кошничарите да бидат погласни од прогресивните. Немаме право да дозволиме личните да бидат над државните интереси. Немаме право да ги повторуваме грешките на предходниците. И имаме многу право. Имаме најмногу обврска да бидеме оптимисти. Да имаме и да покажеме доверба. Да имаме и да покажеме внатрешна самодоверба. Да имаме и да покажеме капацитет, знаење, работа, фокус и енергија. Да имаме и да покажеме држава. Бидејќи сето тоа го имаме. И треба конечно да се избориме за нашето, заедничко, за најважното. За граѓаните, за државата, за Европска Македонија, за држава која сите ја сакаат и во која сите сакаат да живеат. Затоа ова ќе биде добра година. Ќе биде успешна година, ќе биде година на Европска Македонија. Ви благодарам на сите.